Минута време сега ќе ти земам. Еј, Макарена, имаш една минута, така? Една деценија трае 10 години. Векот трае 100. Ама затоа, вечната љубов може да трае максимум 2,5 години. Не пијам веќе. Е, тоа може да потрае 2 до 3 недели. Ама затоа не пушам, трае 5 до 6 часа. На диета сум. Е, тоа не ни трае. Тоа само го кажуваш вака за другите луѓе да го слушнат. Не трае тоа, брат, ти никад не си на диета. Ама затоа ќе се вратам за кратко, трае 3 до 5 часа. Е, ќе видиш што ќе ти правам вечера во кревет. Е, тоа трае 2 минути. Ај друг пат ќе правим ова.